Републиканецот Џо Мекејн и демократот Барак Обама ги разменија копјата на последниот трет ТВ дуел пред гласањето на изборите во ноември. Сенаторите од Аризона и од Илинойс разменија остри зборови за меѓусебните негативни кампањи еден врз друг, економската криза и други теми од внатрешно-политичкиот живот. Спротиставени ставови беше стилот, а американските финансиски проблеми беше главната содржина на третиот и последен ТВ дуел на Обама и Мекејн, што се одржа доцна синоќа рано утрово на Универзитетот Хофстра во Њу Йорк. Мекејн примени агресивна тактика, со оглед на фактот дека се обидува да го поништи водството на Обама во анкетите. Републиканскиот сенатор од Аризона го обвини Обама дека води, цитираме, класна војна со својот предлог за зголемување на даноците за побогатите Американци. Го отфрли тврдењето на Обама во предизборната кампања дека само ќе ја продолжи политиката на претседателот Буш. Let me say, yeah, Senator Obama, I am not President Bush. Сенаторе Обама, јас не сум претседателот Буш. Ако сакавте да се натпреварувате против него, требаше да го сторите тоа пред 4 години. Јас ќе дадам нов правец на економијата и на оваа земја. Обама пак остана на тврдењето дека на земјата ѝ е потребна промена во политиката. I don't mind being attacked for the next 3 weeks. Не ми пречи да бидам цел на напади во наредните 3 недели. Она што американците не смеат да си го дозволат е уште 4 години пропадната економска политика. Во наредните 3 до 4 недели тие заслужуваат да говориме за она што највеќе ги притиска економската криза. Имаше искри и во однос на негативниот тон на кампањата. Мекејн го обвини Обама дека троши огромни средства за негативни политички реклами, а Обама возврати дека 100% од рекламите на Мекејн се негативни. Мекејн ја покрена и поврзаноста на Обама со Вилијам Ајерс, радикал од 1960-тите, кој како и Обама живее во Чикаго. Го притисна Обама и за врските со ЕЙКОРН, граѓанска организација што е обвинета дека вршела измама во иницијативата за регистрација на гласачи. Обама се огради, кажа дека Ајерс ги извршил тие грозни чинови кога Обама бил на 8-годишна возраст и подвлече дека со Ајерс само служел заедно во одбор за училишни реформи, каде членови биле и многу истакнати републиканци. Тој рече дека неговата кампања нема никаква врска со активностите на организацијата ЕЙКОРН. Обама и Мекејн се судрија околу абортусот, федералниот буџет, енергијата, образованието и здравствената заштита.